Над 7 милиони евра од вкупниот долг на Општина Тетово е веќе даден на извршители и за нивните решенија се пресметува затезна камата. Поради тоа сегашниот градоначалник Билјалка Сами нема детални податоци за висината на долгот, кој го наследи од предходната локална власт кој изнесуваше над 24 милиони евра. Но според нивните проценки истиот е намален. За делот на лозите бараат одложено плаќање, некои ги обжалиле. Над 7 милиона се е долг кој е со извршни решенија. Според законите, тие извршни решенија од моментот на реализација на тие извршни налози се докалкулира затезна камата, а тоа може да се види само до моментот, значи кога ние целосно ќе ги реализираме тие извршни решенија, ќе знаеме колку ќе биде дополнителниот долг создаден од затезните камати. Буџетот бил оштетен и со договори на дело кои Општината ги објави јавно, а лицата кои не донеле извештај за сработеното ќе ги вратат парите. Касами вели дека во сметководство договорите се евидентирани како трошок. Значи, ние треба да копаме во финанси за да најдеме информации во текот на 2021 колку се платени по секој лице за да официјално побараме од нив да ги вратат парите. Ако во определен рок не ги вратат парите, тогаш ќе се констатира конкретната сума на оштета на буџетот за која ние ќе покренеме постапка преку институциите за одговорност. Касами на денешниот отчет за сработеното истакна дека и покрај многуте потешкоти и огромниот долг и наследениот хаос ги исполнил ветувањата кои ги дал во првите 100 дена од преземањето на функцијата.